I now call the President of Macedonia, President Ivanov. Ladies and gentlemen, I will speak Macedonian language. Почитувани екселенции, дами и господа, дълго време сме заложници на една перцепция за Близкият изток като буре барут, що се заканува да го разнесе светският мир и поредок. Парадоксално, контурите на оваа карикатура се изцртани пред непон век со неправдата извршена кон истиот тој регион, што бил користен како монета за подкосирување на туѓите интереси. Денеска се собравме во Лондон за да постигнеме мир преку правда и солидарност. Во втората светска војна, Маршаловиот план, меѓу другото, беше израз на солидарноста кон разрушената Европа. Денес е необходен нов Маршалов план, не само за разрушената Сирија, туку и за Близкиот исток. Необходно е инвестирање не само во патната и енергетската инфраструктура, туку и во човечката, образовна и социјална инфраструктура. Зошто е ова важно? До 2010 година просечниот животен век на сирийците бил 79,5 години. Во 2014 година животниот век е намален на 55,7 години. Ова е најдобра илустрација за трагедијата што ја најде Сирија. Ако младите од Сирија и од поширокиот регион немат надеж дека ќе имаат нормален живот во нивните татковини, тогаш ниту Европа нема да има траен мир. Затоа да се вклучиме кон напорите за обновување на надежта во Сирија и во целиот регион за нормален живот, ослободен од стравот и од сиромаштијата. Ценете екселенции, во изминатите 13 месеци низ Македонија, држава со 2 милиони жители, мина над милион мигранти и бегалци. Тоа ги чинеше македонските институции десетици милиони евра годишно. Македонија сама го носи тешкиот финансиски товар поради мигрантската и бегалската криза. Но и покрај овој товар, Македонија како одговорен и солидарен член на меѓународната заедница во рамките на своите можности ќе придонесе во обновата на Сирија. Сепак можеме да помогнеме и на посуштински начин. Како што Македонија е исток на западот, така и Сирија е запад на истокот. Со векови сме живееле во рамките на исти мултиетнички, мултирелигијски, мултијазични империи. До пред сирискиот конфликт, нашите две општества го живееле светот на различноста. Денес, кога е поредокот и различноста се во урнатини, мора да бидеме многу внимателни врз какви темели ќе ја градиме нова Сирија и новиот Блиски исток. Искуствата од Балканот покажаа дека наметнатите постконфликтни решенија се тешко одржливи. За народот на Сирија, но и за поширокиот регион, е необходно тие самите да го создаваат политичкото решение кој ќе се темели врз нивната автохтона политичка култура и традиција. Подготвени сме да го споделиме нацртот од македонскиот инклузивен демократски модел што подразбира интеграција без асимилација. Веруваме дека македонскиот модел на живот е здрав темел врз кој може да се обноват довербата и почитувањето на најдлабоките религиски разлики во Сирија и во регионот. Но за овој модел да проди со плод, необходно е најмногу внимание да посветиме на најранливите и најранливата категорија. Необходно е да ги едуцираме младите за важноста од диалог и меѓусебно разбирање и почитување. Само така ќе го вратиме достоинството на луѓето од овој регион, што со векови бил центар на знаењето, трговијата и цивилизацијата, далеку пред тој центар да се помести кон западот. И благодарам. Thank you very much, President Ivanov.